Граѓаните да се вакцинираат, а оние кои што веќе се вакцинирани да бидат претпазливи, бидејќи и тие можат повторно да бидат позитивни на коронавирусот, апелира претседателот на Здружението на матични лекари од Куманово, доктор Фатмир Асани. Според него, основната причина за зголемувањето на бројот на ковид позитивни пациенти се присуството на поголемите собири и свадби, каде што не се почитуваат мерките за заштита. Сега имаме пациенти со ковид позитив и со луѓе кои примале вакцина пред два месеца. Еве докази дека се пак со корона позитивни и со тешка клиничка слика со запаление во грло, дробови. Главна причина за ваков поголем број од миналата година на ова време е тапанот, кларинетот, диџејот и хармониката. Барам да оние кои примат вакцина, кои се примат пред два-три месеци, да не шират гради, да не се прават херои, оти и нив 50 на 50 ги фаќа корона позитивна и може да се главна причина за нив што ги заразуваат луѓето кои можда нема никогаш да прелегуваат ковид-19, иако не се примале вакцина. Сепак барам на граѓаните на Македонија да бидат претпазливи се дека ќе одат и да се вакцинираат. Ја не сум против вакцини, ама ете и вакцината не штити како што треба. Голема грешка беше, значи, луѓе сме што ги пуштевме свадбите да бидат и други собири во последно време, оти главна причина тие се. Бројот е далеку поголем од оно што го кажуваат Центар за јавно здравје, оти луѓето сега купуваат тестови по аптеки, покажуваат можда неточни резултати, сепак се позитивни, пошто ми ги знаеме, не ни треба сега никаков тест да имаме. Во ординацијата на доктор Асани евидентирани се педесетина ковид позитивни пациенти, од кои што триесетина веќе имаат примено вакцина. Останатите првпат се позитивни и не се вакцинирани, посочува Асани.